купаме и весели лета. Найма се състои от няколко отвърви, подранския текст. И го видите изненадованието ще го подготвили. Синът, керката и нивният татко за майката на най-любавият и най-веселият празник за всички жени по света. Мама може всекой момент да ни изненади. Тая секогаш първа стане. Днеска ние първи си разбудите. Имаме доволно време на мама да й подготвим изненадуване. Мама да служва много внимание и верност. Тая е толкова добра сама. Денът нашия сон. Не съветва да бидем добри и да не те караме и теба. Зато мама я стакам повече от ти на свето. Се разбира дека и тато е. Денеска е мамилният ден. Най-любавият, най-весел празник на света. Празникът 8. Ние повече от един месец щедихме от парите, ще ми ги дава родителите. Само не знам дали ги се допаднат нашите подаръци. И видиш дека ќе биде много задоволни и изненадени. Само побързай малко. Не се чини како да слушам чеквай. Ясно подготвено. Все е подготвено. О, милите дече сте станали много рано, а аз мислех да ви изненадам с поредна чоколада. Дозволи ми отецата да ти го честитам празникът 8 март и да ти пожелам това акция дала в знак на нашето внимание и голема любов. Благодарам, много ти благодарам, сине. Дойди да те го. И аз призвам кон честитката, да ми бидеш вечно здрава и хубава. Ние сме ти много благодарни за всичко стори до сега. Нека разлика по признание на твоята неизкажена спрема нас. Ета приятели, дойдете да ме го дехната майде, гордям кърдуват. Бунета суми. Що е ова? Значи некой пред мене се сетил да е го честита празникът на мама. Той е подарък за мама. Еве, повече. Леле, колко хубав пустък. Отвай, чекам да го облечем. Исто така сакам да ви кажем дека денес сите ќе ви водам во ресторан. Его прославиме со ведро разположение празникот. Живее, тато! Да живее, мама! Нека е среќен, нека е весел денешниот празник! Начината любов, своето чидо и неизината пожертвуваност е опиена во стихотворбата Моја мамо или сталост песна за мама. Кой ме буди наутро да стана, кой се труди за мене, мислите, тоа да ми доспева станува пред зора, да се маче преко цел ден мора. Готов си ема, поработна ма нема, кога ноќе мене теште, таа стои бде и не спие. Ладне кърпи, на тогаш мама милиони вреди. За мене и любов, нежни мили, зборова ми збори. Се работа съм срекна, јас те любам, моја мила мама. Песна за мама. Очите на мама се извор, што се смее. Ката утродник, топла надеж блика. Ой, само сонце грее. Етлично драгата мајка. Чините коси се зрела жито в юни. Нискоен шепенки, нежен вет. Танките на мама се вешколки отворени. Вместо бисер, гръст, топли на носа. Чекорът на мама е од насърна плата и тревите пекос. Пазувате гнездо или пристан ветен, за секоја вигра изморено дете. Кога се враќа мама, од полето ми носи полно гръстови свеќе. Мирисот треви, шумата полете и гразнището. Донесува шепот на зрели жита звон, роса во очите и тивок спокоен сон. Да
Посивната љубов и среќата што ја носи ќе пее Марија Аврамова. Најнежниот и најтоплиот лик е ликот на мама. За мајчината убавина, нежност, добрина и љубов ќе слушнеме од Викторија, Кристина, Даниела, Кети, Дејана, Ана Трајкова и Јовче. На мојата мајка. Мајка, најдиниот поглед лика, како сонцето што ме грее. Има мила, нежна лика, над мене будно бдее. Мајка ме љубов збор како бајка, како цвет, а мајка ми е љубов во целиот свет. Мајката од сите најмила е во светот, личи на пеперутка, написа во лед. Исто како пчелка, од цвет на цвет, љубов разнесува по цел свет. Мојата мајка над мене бдее, таа со љубов ме топло грее, со нежен насмех и со очи мили, секој ден мене ми влева сили. Најдов слика со две пеперутки влед, ни стрева, ни свет, над нив бдее сонце грее. Таа слика ме потсети на мама и затоа ја подари од мене и од мојата сестра Ана. Намногу ме сака и јас исто неа, таа има преградки што мене ме греат. Кога мене да бдее и сон. Мојата мајка, добра и јака, радост и безен без напор мрак. Секогаш мама, добрина полна над мене бдее. Денес мама слави, денес 8 март. Тоа е празникот на сите жени во светот. Јас сакам за празникот ќе подарам буке цвеќе. Така насмевка од моето детско срце. Ќе ветам дека добро ќе учам. Тогаш мама ќе биде среќна. Секоја мајка го заслужува тоа. Мојата мајка најубав е цвет. Таа е најдобра на целиот свет. Многу ја сака мојата мајка за мене. Мојата мајка утре има насмех сладо како мед. Мојата мајка има бело лице, но и срце топло дури да е.
Като сестричките и детската искрена и топла любов. Доволна е чистите, искрени и сърдечни желби, пък що са желбите на Саши и Теодора. Хубава честитка, а сега бата види ти хубаво с оставаш писма и писмени работи, напиши. Важно, драга мамо, я си Ленчо от все сърце и ти го честитаме празникът 8 март и ти пожелуваме да биде всекогаш весела и здрава. Много ти благодарни за това. Ти си добрата майка на света. Всекогаш научи да бидеме добри и не ховаме колко ми е тежко. Много те сакаме за твой празник 8 март почувствуваме с 12-то ден свободината. Примерно и сърдечни и много топли желби от твоите деца, кои не сме на така. Добре ли я напише на Ленче? Отлично, бате, ти си истински писател. Много хубаво я напише. О, драги мои деца, вие сте станали много храни. Да, станахме малко по-рано. Айде кажете, Ленче, своята готова. Що е деца? Що ви е денеска? Драга мамо, с ова скромна честитка нитаме празникът 8 март. И ти пожелувам живо. Ви благодарствам доброто деца. Честитка за мене е най-любов подарък. А сега и аз да ви извиня, вземете по една шоколада. Ой, колко глада. Айде. А сега побързайте за на училище. Време, поплътна заедно с отата си таке одеме в кино. Ура! Поплътне в кино! Догледани, мамо! Кристина ни прати за черба благо кобусана, искрена, светла на небо. Нека гори
Ivana Angova. Јас сум волшебник, магесник и гадач. Лавот го претворам во чевли, одената конче во кола, а косата во кочи, очиите во куќе сожар. Јас сум семакен властерин, зашто имам властерин. Потребно волшебство за да може да се спаси од студените витриш и маглата. Што ќе се случи, ќе ни кажат Томе и Ана Траевски. Добро утро, мило моје цвекенце! Драго моје дете, много јадори по поле. Реци бе, Имаш цвекенце, како замина, кој ќе ми ги прави по... да, времето многу застуди, а твоето нежно цветенце брзо ќе стичи ваков ступ. Го нема сонцето да ги прсне злати. Брачина се светлина, разцветуваат и многу се... Зима е, магли и студени лагјат, а вие цветињата без сонце се светувате како луѓето без вода цвекенце. Тешко се мене. Ако продолжи вакво време со студи да одмене ништо, ќе овена ми изуша. Но не така го замолам сонцовина и ги замолам лоши од ветри и студени од дожд да те одминуваат на својот пат. То така, ми се чини дека се овој што ми го спаден убав сон. Готово е со мене. И нема веќе ни моите најдобри пчелките и пеперутките да слетаат на моите цветови. Само. Така, мило моје цвекенце, тебе не те заборавиле, ниту пеперутките, ниту пчелите се скрини во своите топли домови, а напролет пак ќе бидете заедно, пак ќе другарувате и ќе се радувате на пролета. До пролета не може многу, но кој ќе ги издржи студените деновиците. Кога ќе дојде пролета, мразот и снегот ќе се истопат, но јас никогаш повеќе не... Цвекенце, за тоа ќе се погрижам јас. Едно толкова од цвети што не радуваше и што не ги исполнуваше, деновите се кријат на мирисба, нема да дозволам да орем. Како мислиш да ми помогнеш, драго дете? Зар навистина не знаеш како можам да ти помогнам? Јас не гледам спасо со оваа полушка. Погледни, мило моје цвекенце, во оваа светликава соба, заедно да се разкажуваме се додека не дојде пролета. Немам зборове да ти искажам мојата благодарност. Во тебе навистина имам пријател, а јас ќе се трудам и натаму да се останам истото цвеќе. Сите дица на светот си прекрасни. Тија чувствуваат мечината љубов и никако не би сакале да останат без неја. Тоа не го сакали Мари. Настапува Ивана Ангова.
Галина, Мария Аврамова, Драги Димов, Костадин, Игор и Винденка, Душица и Мария Йованова. Майчина любов. Тие звезди нежност значат, тие сонца любов зрача, што не креат, заспивалки што ги се раскрилени, мисел, добрината со нив дружи, најлични се мајски ружи. Тие сонца што не креат и бисерни зраци леат, што не калат безден милост, јас ги любам силно, силно. Майката е како цвет, таа е птица, дивната волет. Ја сакам мојата мама, таа има поглед благ, секогаш топло ми драг. Нејзиниот лик е постојано со мене, кога учам, кога играм, кога сум радосен и митажен. Нејзината преградка е топла и нежна, нејзините очи греат како сонце. Сакам мама да биде сред, а јас се правам да биде радосна. Мојата мајка личен е свет, најличен чинот во сиот свет. Образ и галам, деците јас само ја фалам. Мојата добра мајка многу ми е драга, има топла насмевка како бомбона блага. Кога мајка ми се смее, како сонце да ме грее, како весел во срцето да ми пее. Таа е нежна, добра, убава и мила, има коса мајка ми. На две езекра, како од бајка, личат очите на мојата мајка. Наоколу стебла крхашни, се пред водите, мирни, сјајни, два остра крила, код две тајни. Што не можам една само да го внесам чума таму? Какво пиле, свекрено петро, пее таму се храдее ветро, крипки, полно во вода се гонат волно. На две езекра, како од бајка, личат очите на мојата мајка. Мојата мајка нежен е цвет, мила пеперутка што е волет. Од што ми е мама мила, јас добивам сила. Мама кога пее, бисериони, а во нив нешто тивко звони, чудно звони. Мама кога пее, од грло пушта птици смели, да летнат в простор, така чисти, така бели. Мама кога пее, в градина неке, а јас ја слушам толку весела, толку среќна. Ја сакам мама со баги очи кон мене точи, кога ја гледам, добивам сила, вистина мама многу е мила. Кога разни, кога жолта згора дрен, мама слави сакан празник, што се вика мамин ден. Ке ја бакнам пчело образ, ке ја речам, мамо добра како пчелка, што го сакаш, својот влет и стека знаеш, и јас те сакам од се твојке во овој свет. Мама ги чува сите наши тајни, таа не разбира, собитува и може си да зна. Теодора ќе ни пие за своите тајни, што ги дели само со својата мајка. Свите желби големи, мај
сега ќе ги слушнеме Или, Душица, Ици и Ивана Алексова. На мојата мајка. Твојата мисла, мајко, ни живот ме води. Многу ти благодарам, мила што ме роди. Твојот лик ко сонце ме топли и грее, гласот како славеј наутро ми фее. Кротка си ко срна, нежна капа ти ми личиш на планинска вила. Како цвет твоите очи, од нив дење, ноќе, добрина се точи. Полична си, мајко, дури и од светот. Нема ништо помило од тебе на светот. Секој човек треба да има пријател. Со него може да се подели неизмерната среќа, а и да ти помогне во неволја. Во драмскиот текст што следи, ќе видиме како една мала пчелка ќе му помогне на еден гувач. Колко е пријатно во пролетно утро. Сонцето весело изгрело. Секињата мамата својата мирика, а јас се чувам, се чувствам толку расположено за работа. Денеска ќе собирам многу цветен прах, а од него ќе направам сладок место моите добри пријатели. Добро утро, пчеличке работничке. Дојди покрите леки крилца, а јас ќе ти дадам цветен прах. Добро утро, мило моје цвекенце. Се радувам што си толку убави да сте наши најдобри пријатели. Што ви правили ние пчелите да ве нема вас? Децата би останале без мед, а и ние многу го сакаме и го јадеме. И ние цвекињата не би можеле без вас. Заедно си помагаме и затоа толку се почитуваме. Колко е убаво пријателството. Без пријател животот е многу, многу тажен. Време е, драго цвекенце, да следам и на некој друг свет. Од твоите пражници собрав доста пражен цвет. Ти благодарам за љубезноста, а ти да се сутувам и видујцата нека се сутуваат на твојата миризба и убави. До гледање, мила пријателке. Па не заборави и друг пат, пријателите треба често да се среќаваат, да се посетуваат. Така пријателството зајакнува, а животот останува по интерес. До гледање, ќе наминам него кај шпак. Ама се изморив од работа. Ќе појдам до потокот да си напиjem вода. Малку ќе се освежам, а потоа ќе продолжам работата. Опа, еве стигнав до потокот. Така неколку капки вода ќе ми биде доволни. Леле, ќе се удавам у вош. Помош! Не знам да пливам. Мојата пчела се дави во вода и помогнам. Што ќе скинеме да побрж се на листо. Така се да ти се исто. О, ще ти улај капата добрината. Пчелички равнебаре, за мене најголемата да спасив животот. Тал како шумата, а ништо не е со празни раце. Ќе гледам еден губав на гранкана. Може би и го потребно да се доближам, потребно е малку да се доближам поблизо. Леле, губавот не го забележува ловец, а тој веќе е кревако, ќе да му помогнем. Како? Аде, само побавно додека има време. Сега целото ми слета на лепите урки на кас. Бегај од тука пчелке. Навистина нема среќа, губавот си летна. А не беше оваа пчела, сигурно ќе го отепа. Нема останало ништо, вратам со празна торба. А едниот пат може би ќе имам поголема. Сега ми е полесно. Губавот остана жив. Светот е побав за уште една разлетена птица. Како што може една пчелка да спаси гулав, може и звездата што се прати да ти отвори желбата. Даниела е звезда Маличка.
си я чувствувам.